Оваа земја заслужува јасен пат, стабилност и достоинство. Заслужува политичари што ќе решаваат проблеми и ќе знаат кој ги избрал и на кој му служат. Повикот што го испраќам од тука е повик за будење. Повик до сите. Време е да се исправиме, време е да вратиме државата во рацете на народот. Да се потсетиме зошто постои оваа држава. Затоа што некои веруваа дека секој човек заслужува достоинство, да нема господари и подчинети, туку граѓани еднакви пред законот. Затоа што некои веруваа дека слободата е највисока форма на патриотизам. И ние сме должни тоа да го продолжиме. На 19 октомври да ја покажеме нашата сила, да ја покажеме нашата љубов кон оваа земја, да ја покажеме разликата помеѓу вистинските патриоти и ефтината пропаганда. Секој кој решил да ги предаде идеалите за функција не опстанал. Да ја вратиме надежта во државата, да ја вратиме гордоста во народот. Да живее Прилеп, да живее СДСМ, да живее Македонија, нашата татковина, нашиот дом и нашата вечна обврска. Се бориме за нашиот дом. Социјалдемократски сојуз на Македонија.